Здружението на новинари на Македонија, Актив на новинари од Штип, на пригодна свеченост ги додели наградите на најуспешните поединци за придонесот во развојот на Источна Македонија. Ова е втора година во која најуспешните поединци, стопанственици, компании и здруженија добиваат признанија. Ова признание е афирмација на заложбите на Рудник САСА во делот на заштита на животната средина, во делот на задоволување на општествено-економските потреби, како и исполнување на највисоките барања на меѓународните стандарди. Секако дека ова за нас е и афирмација, меѓутоа и трајна обврска за континуирано работење во сферата на подобрување на сето она што го бара општеството од нас. И благодарност до Здружението на новинари што ни овозможија да се декларираме како општествено одговорна компанија. Признание доби и невладината организација КАМ од Делчево. Нејзиниот извршен претседател истакнува. Би сакал само уште еднаш да го изразам своето задоволство и благодарноста до новинарите од Источна Македонија кои што оддадоа признание за нашата повеќегодишна работа. Како што реков и на почетокот, тоа е наш мотив за понатаму да продолжиме да работиме за интересите на нашата целна група, а тоа се маргинализираните групи кои што се наоѓаат во една извонредно тешка ситуација. Меѓутоа, ние сме тука како организација која што со своите капацитети и ресурси стои на располагање во таа насока. И како што можевте да видите дека имаме резултати, меѓутоа тоа е уште еден поттик, самата награда, да ние продолжиме уште еднаш, уште понатаму да продолжиме и да работиме во таа насока да ги задоволиме интересите и потребите на нашата целна група. Меѓу наградените беше и француската амбасада во Скопје за придонесот во развојот на невладиниот сектор и туризмот на Истокот. Bon, c'est un grand plaisir de recevoir ce prix. Големо задоволство е да се добие оваа награда. Тоа не е награда за мене, туку е награда за целата амбасада, за францускиот народ, за сета труд што е вложен во развојот на источниот регион. Имаме, тоа е еден мотив плюс, работиме веќе на програмата, е сработена е за 2016 година и работиме на реализирањето на активности, како што е размената помеѓу Берово и Ливаро, исто така размената на студенти, но и на други, од други домени, како што е туризмот и така натаму. Du territoire de l'Est. Признание добија и невладини организации, здравствени работници и стопанственици од општините од Источна Македонија.